А да го оставиме ова за некој друг пат, а? Ајде, да го оставиме. Како да го оставиме? Ти си имаш работа, знам. Јас го пуштив, рече веднаш ке се вратам, еве го нема. Ги прашав варгатите. И тие, знаеш што ми кажа? Знам. Не знам, ама знам. Отишол кај некој сиромав да му даде пари, оте немал леб за јадење. Тоа ми рекол. Епа, затоа реков дека не знам, ама знам. Таков си е тој, не еднаш го направил тоа. Затоа мислам дека најдобро ќе биде јас да си тргнам, а? Да тргнеш, да се видиш. Не, види. Нема ти да тргнеш. Ти ке чекаш. Јас ти реков ќе ти платам. И ке ти платам, така да знаеш. Прости ми, татко, ама имав многу работа. Аргатите ми кажаа дека си ме барал. Имаше многу работа. Си имал многу работа. Е, каква работа е таа што си ја имал ти? Каква работа? Додиш на сирома си, пари да им даваш, оти немале леп да јадат. Абе, колку пати сум ти рекол? Јас, слушай да ти кажам. Решив вак... Татко... Полек. Што, татко? Ама, татко, овие беа многу сиромаси. Немаа ни за леп да јадат. Абе, што му зборувам јас, а што ми зборува тој мене? Нема ле леп за јад. Абе, ти знаеш колку сиромаси има по свето? Ти ако тргнеш така пари на сите да им даваш, каде? Еј! Абе, јас, види да ти кажам, имам. И сега реши ова сето тебе да ти го оставам. Ами ти треба ова да го удвоиш, а не да го запустиш ја шо го имам. Знам, татко. Ама, види, ти мене не ме разбираш. Јас не сум го разбирал. Јас не те разбирам. Слушај сега ја шо ќе ти кажам. Убаво слушај. Овој човекот го знаеш? Е, го знам де, Чичко Насте. Така. Ќе те пратам со Чичко Насте по светот. Да го видиш светот, а и да научиш малку трговија. Ќе ти дадам едно кесе пари. Ако ме вратиш три, ќе знамо ти си станал човек. А ако не ме вратиш ништо, ако го запустиш, поарно дома да не ми се враќаш. Разбрал? Епа, да тргнеме затоа што денот отиде. Чекај, Чичко Насте. Ти штом така велиш, татко, така нека биде. Чичко Насте, ке ме почекаш само малку да ми стави нешто мајка за попат и ке трнеме. Хајде, трнувајте. Застани мал. Ела мал. Врати се. Што е да не најде некоја торба со злато, а? Не торба, ама овде некој човек лежи. Изгледа е болен или нешто не е јарен. Еми тоа ќе најдеш, не нешто друго. Па да му помогниме некако ако можеме, а? Стави го да лежи. Може е пијан, па заспа. Ајде одиме. Ама Чичко Насте, ако го оставиме вака може да настини, да се разболи овде. Ајде да го разбудиме, а? Човече! О, човече!
Čoveče, bre! Razbudi se, ej, čoveče! Ali ovaj izgleda je umren, a? Što da pravi me? Ne može me ovako da gostaje me. Ej, na vistina umren. Ajde odim, ajde odim da ne vidi, neko ih je kaže, nije sme ga otepale, pa može i vo zatvor da ne stava. Ne, ajde. Vaka će napravi me. Jas ki odam, ke najdam pop, ke vo zakopame čovjekov kako što je redot. A bre, dete, za toa treba da se plati, ajde vrvim. Ama greota je vaka, volcite ke go izedat. Slušaj, jas imam pari i ke plata. Ke pojdime, ke najdime pop, i ke najdime luge što ke ovo zakopat. Ajde, ajde, ajde po mene. Dobar den. Dobar den. Dobro dojdovte. Nešto za jadenje? Da, nešto za jadenje. Gotveno ako ima. Gotveno, gotveno. I, se gotovi dodam da vidim da li je gotovo, pa će dojdam da vi kažem. Ako će pričekam. I sega, i razdade site pari, da ne nose fijas pari, so što će platevme za jadenjeto? Кажи ми, како ќе му се појавиш на татко ти пред очи? Човекот ти даде пари, ти рече да се вратиш со три пати повеќе, а ти... И сега што ќе правиме? Вака ќе направиме. Ти, чичко, Насте, ќе се вратиш сам. Јас ќе останам. Ќе останам се додека не заработам толку колку што рече татко. Јас кабајет немам. Те учев, те молев да не ги раздаваш парите. Ти не ме послуша, така? Така е, така беше, чичко Насте. И кога ќе се вратам дома, така ќе им кажам. Епа, време е да тргнам, зашто денот отиде, а ништо работа не завршив. Ти, остани ми со здравје. Епа, со здравје, чичко Насте, и со среќа патот и субаво дома да си стигнеш. И поздрави ги кога ќе стигнеш. А за ручекот, да знаеш дека кога тоеш, ќе ти вратам. Не треба да ми враќаш. Од сега па натаму гледај сам да си плакеш. Зашто парите од татко ти ги нема, а и мене ќе ме нема. Меанџике! Еве ме. Да платиме. Сполајте. Полајте на здрави. Убо беше? Многу, многу. Пак да дојдете. Ајде, со здрави. Добар пат. Вака, поначесто да ми идат. Момче, забори нешто? Не заборајав, тетке, ама намака сум. Јас сакам овде кога останам. Да не одам никаде ако остаеш, ако даиш едно место да преспијам. Колку за јадење да работам кај тебе. О, море секо. Да работиш. Што да работиш? Секи работа. Еве погледни, виде некој да влезе, а? Празна ми е мејаната, празна ми е кафејаната. Нема муштерии, нема луѓе, со што ќе те плаќам, дете? Ајде да ти кажам, погледни. Гледаш колку маси се? Ги истаев. Ги истаев другите да не гледа народот празни како ми зјаат. И со што ќе те платам? Тетке, еве јас нема да барам многу од тебе. Јас сакам една корка леп да ми даеш да подкаснам и да преспијам, да сум под покрив, да не сум надвор. Уба, ако бидува. Еве неколку дена барем додека се снајдам, додека има кај да спијам. Ај кај не било. Колку има за мене толку и за тебе. Ајде. Ајде. Да, фала ти многу. Работа нема многу, ама ќе се најдеш, ќе се најдеш. Епа, стопанке, сеја кажи, што да сработа? Што да сработиш? Многу си ми дотеран за работа. Ке да се пресоблеч? Да се пресоблечеш и метлата врац. Веднаш се факем метлата за работа. Метлата врац, тоа. Веднаш се факем за работа. Оти мене ке ми загори и за пршка.
A i grava od kolku napravivki mi skisne, od što ajde, nema ajde. Luge, pa vrem će kasneš ti. Ajde. Ajde. Dobar den, momče. Dobar den. Te poznavam li jas od nekada? Ne znam. Čekaj, čekaj. Da ne si ti ona momče što mi pozemi pari, za da si fatam rabota i da si ja zemam u babata bogata kjerka, a? Ami, znači, za ta momata što ne davaše tatko i za što si bil siroma, ti si? Ja sam, ja sam. I što napravi? Kaži mi, napravi nešto so parite što ti gi dadov ili gi frli taka? Si fatif rabota i ubavo mi odi. Si se zedovna i ubavo si živejem. Sega, nemam vednaž da ti gi vratam parite, ama ako si ovde nekada, ke prisoberam, ke porabotam ušte malko i ke se vratam, vetuvam. Ede, čekaj de, ami jas koja ti gi dadov parite, ne ti rekov da mi gi vratiš? Ne treba. A jas... Работа меле, овде во овај анот одма тука што е. Меанава. Па ако те наврати пак патот за навака, повели, дојди. Ако е така, не само јас, и другарите ќе доаѓаат, и на секаде ќе кажувам колко е убаво овде. И како добар човек работи во оваа меана. За тоа ќе сум ти многу благодарен. И јас, и мојата стопанка. Така да знаеш. Епа, ќе се гледаме сега почесто. Арно? Ајде, до гледање. Ајде, со здрави и поздрави си ја невестата. Ајде. Ау! Ме болат нозете, половината се ме боли. Не можам сама да... Да нафта сам. Многу луѓе се изврвеа денеска. Многу. Секој ден се повеќе и повеќе. Кога ќе се сетам, жив човек не ми влегуваше во мејаната. Зошто така? А од кога дојде ти? Работа. Многу работа. Знаеш што си мислам? Да се земам јас уште еден помошник вака ако продолжи работава. Не знам како да ти кажам, тетка Стојанке, ама јас мислам дека може ке треба и двајца да си земиш. Двајца? Мислев нешто, мислев и вака смислив. Сакам некое време да си одам од овдека. Сакам да одам да си ја побарам среќата на некое друго место. Ама морам, тетка Стојанке, зашто треба да соберам да спечелам убави пари ако сакам да се вратам назад во татковата куќа. Не. Нема да се одиш. Сега, кога ни тргна работата, кога има пари, ке ти плаќам колку што сакаш, ке собереш пари, ке ги однесеш кај таткото и ке му ќе покажеш, нека види дека си станал. Не. Решив јас, тетка Стојанке, така ќе направам. А и сега убаво работи мејанава, еве. Се збираат луѓе, доаѓаат, убаво работи. Веќе и сите ја знаат, сите те знаат, сами доаѓаат. Така е. А на тие што ќе прашуваат за мене, ќе им кажуваш дека кога туеш, ќе се вратам пак. Дека пак ќе се вратиш, а? Еве, ќе се одиш, а? Уште утре, рано са бајле, сакам да кинисам. Па да сме здрави и живи, пак ќе се видиме. Арно? Не е моје да те запирам. Како дојде, така и си одиш. Ама знаеш што? Не е убаво сам да одиш по патиштата вам, там. Да можеш да си најдеш некој другар со некого заедно да си одите. Не е убаво сам да одиш. Другар. Има некој на масата таму. А, чуече да не ти треба нешто, ние затворивме. Не. Ама ако треба... Не сакам ништо, само...
Ете така малку го слушнав вашиот муабет, па... Аха. Сакам да му понудам нешто на момчево. Аха. Ако сака, јас да му се сторам другар. Па да трнеме заедно, чунки и јас треба да одам надалеку, ама и мене не ми се оди сам. Така е, така е. Така. По патиште сам не се оди. А... Е, па тетка Стојанке, што велиш, да одам со него? Велам, да одиш, да одиш, постар човек, умен човек, ке ти се најде по патот, ќе го вардиш момчево? Двајцата ќе се вардиме заедно. Така е, така е, чичко. Ти си постар, помудар, а јас сум помлад, посилен, па ќе се погодиме некако. Умно момче си ти. Туку, ајде сега да се подготвиме, оти утре треба рано да трнеме. Рано, а? Ајде. Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде нас ти. Ајде. Се, ќе седнеме малку и ќе се одмориме. И сакам... Сакам да се договориме нешто. Значи, вака. Ќе одиме заедно. Заедно ќе работиме. Заедно ќе спиеме, ќе јадеме. Еден другега нема да се лажиме. Ништо нема да си криеме. Се ќе си кажуваме. Разбираш? Да. Ако ќе дое време за враќање, се што сме заработиле, наполу ќе делиме. Бидува? Бидува, вечичко, оти да не бидува. Јас со тебе трнав зашто ти си и постар, и помудар од мене. Па ќе правам онака како што ти ќе кажеш. Е. Се ми се чини дека ноќта бргу ќе падне. Затоа не ќе е лошо да станеме и да тргваме. Чек, овде, наблизу, има еден стар напуштен ан. Uh-huh. Таму ќе преспием. Ај! Ај, опа! Ај. Ќе влеземе, ќе си легнеме и ќе се одмориме утре. Рано мора да станеме, отиваме голема работа да завршиме. Хајде, хајде да влегуваме тоа што. Оди ти легни прв сега, јас да видам нешто и ќе се вратам одма. Хајде. Оди. Човек, што ќе му оставам се, ич нема да ми биде гајле. Се ќе му оставам, кога ќе дојде време.
Se vrati. Se vrati, se vrati. Ajde, ajde, legnuje si. Kući, star si i umoren si. Ajde, treba da se odmoriš, ajde. Стигнавме таму кај што трнавме. Во оваа куќа живе една многу убава мома. Ем убава, ем богата. Таа тебе ти е пишана за невеста. Е, хајде сеја. Е, како може бречичко да ми е пишана за невеста, кога јас ниту ја знам, ниту ја познавам, не ја знам. Абе, ти не знаеш, ама ја знам. Многу е убава. Ама нема късмет. Не може никако момче да си најде. Секој момче што ќе посака да ја земе, уште првата ноќ го наоѓаат умрено. Амам бре, чичко, ами ти сакаш мене вака млад пред време да ме умреш? Затоа ли ми се правеше ти другар за патувањето за да ме умреш? Абе сега нели се договоривме кога трнавме дека се ќе делиме и јарно и лошо? Верувај ми на зборот. Јас знам како да ја свршам работата. Ке останеш жив, ке имаш убава невеста и кога ќе се вратиш дома кај татка си, ке му донесеш многу пари. Ако ти така велиш, така нека биде. Ама слушај, да знаеш што ти на душа ке ме имаш ако ме умри невестата. Абе, ајде, влегој, не се бој. Ајде, да ја свршиме работата. Ајде. Вие рековте дека знаете се за судбината на мојата кирка. Да се разбереме. Ние не сакаме никого да заиме на душа. Ако било пишено да остане сама, нека биде така. Не, не. Се разбереме. Ние решивме. Така ли, синко? Така е. Ја знам што да направам за да ги куртулам од маката. А за миразот се договоривме. Три гесиња со полмесот, така? Три. Е, ај со господ напред. Полека се, ама полека, полека. Јас знам дека во овие работи не се мешаат младите, ама сепак сакам да ја прашам и девојката. Од кај да знам? Може би не ме сака ваков како што сум, може не и се допаѓам. Кирко! Кирко, бе, го бендисуваш ли момчево? Ко сакаш ли? Ко сакам, татко, ама да не го земам и него на душа. Јас ви реков дека тоа е моја работа. Иш да не берете гајле. Ако е така, бидете благословени. Сватбата за три дена. И свадбата помина. Се беше убаво и како што треба. Сега е ред да си легнеш до невестата. Ајде. Што ме гледаш, бе? Ајде, легнувај. И ајде да излези, нема да спиеш со нас заедно. Ајде. А, не. Јас морам да остарам со вас и ќе се легнам тука, покрај вас, на земја. Знам дека се договоривме секаде да одиме заедно и да не се делиме. Да. Ама се си мислам дека не е убаво ова што го правиш. Како да спијам со невестата, а ти си водајава, а? Абе, ти виде невеста и ти лет на умот. Заборави дека уште првата вечер и умираците момчиња, а? Јас морам да останам, зашто знам што да направам, за да не ти се случи тој на тебе. Ја знам, ама се си мислам оти не бидува тоа. А не можеш ли да ја завршиш таа работа од предврат, а? Абе, ќе останам тука и така има да биде. Утре, ако сме живи и здрави, ќе зборуваме дали било вака или онака. Ајде, легнувај сега. Thank you.
кој си бре ти? Иш да не те гали кој сум јас. Ти реков да го оставиш момчето и толку. Слушај вам. На оваа девојка има фрлено проклетие, нашата најстара самовила оти татко и сторил нешто многу лошо. До сега сите момчиња ги земавме. Сега ќе го земем и ова. А бре, остави го, кога ти вела момчето, остави го. Јај баш да те видам што ќе ми направиш. Е, сега ќе видиш што ќе ти направам. Ај, ај, јас нема. Ај, мајката, не успеав да испрскам со света вода. Што да правам сега, не смеам да заспиам. Ако заспиам, пак излези од девојката и ќе го погуби момчето. А што да, а? Да ги, најадно ќе биде да ги разбудам. Ајде, станувајте! Ајде, станете! Што е, зошто? Жив сум. Жив си и ќе остане жив, само треба да ме слушаш мене. Слушај се вака, кога се здруживме, нели се договоривме дека се ќе делиме наполу? Е, сега и невестата ќе се поделиме наполу. Како пречичко невестата да ја поделиме наполу? Ами како може човек да се подели наполу? Може, синко, може. Ке земам еден сатар и фрп, ќе исечам на две половина. Не! Ако исечеш неја, ќе ми исечеш и мене наполу. Сега ќе си одам и никогаш повеќе нема да се вратам. Така ми како ти, ако се вратиш, надве ќе те најдат твоите самовили. Разбра? Ајде, да си одиш и никогаш веќе да не се враќаш овде. Никогаш повеќе. Жив си? Фала му на Господа, жив си. Татко! Што е, Кирко? Умре ли момчето? Пак ли бе, Киркове? Жив е оваа вечер, а утре? И утре, и задутре, додека не остарат заедно. А ти сега да го пратиш златото кој татко му, златото што го вети за мирас. А земете го вие, однесете го вие. Не. Тоа злато треба да стигне, пред да стигне тој заедно со невестата кај татко му, за да види татко му дека спечелил нешто. Ама јас, чичко, не сум го заработил тоа. Го заработи, синко. Го заработи со твоите добрини. Ајде сега ти облечи се и дојди ваму, имам нешто да ти кажам насамо. Ајде. Јас дел од тебе ништо не те разбирам. Нели рече дека се ќе си делиме, а сега сето богатство од невестата мене ми го даваш? Мене, синко, ништо не ми треба. А ти имаш уште за земање. Кога ќе се враќаш дома, ќе појдиш во оној ан во кој преспавме една ноќ. Ќе влезеш во одајата до она во која се легнавме. Таму. Таму, во една камара во дзидот, зад едни плочи, ќе најдеш едно сандаче со златници. Ќе го земеш, оти тоа е твое. А, не. Јас, чичко, туѓо не сакам, не. Синко, тоа е моје богатство. Јас тебе со кејф ти го давам, оти ти тоа го заслужи. А зошто баш мене? Затоа што, синко, ти знаеш добрине да правиш, а и мене голема добрина ми направи, ама не знаеш. Јас сум човекот кого ти го најде умрен покрај патот. И ме погреба. Многу луѓе помина и замина. Само ти се сожали и ме погреба. Зато ја се вратих на овој свет да ти се заблагодарам. А кога ќе се вратиш дома и кога ќе му окажеш ова на татко ти, ќе му кажеш дека добрината никогаш не гине. Сега ќе си одам. А на тебе и на невестата ви пожелувам многу среќа и убав живот. Прости ми, чичко, ама јас ова не верувам. Не знам, ама... Кај отиде, чичко? Чичко! Чичко, бре! Еј... Значи, вистина било ова што ми го кажа. Ама, како ќе ми веруваат, која јас ќе им раскажувам?